Добро ден, доброволте во нова епизода на Мистерозните папки. Денес ја разгледаме случајот на еден од најморничевите серијски убијци во историјата на САД, човекот со секира. Почнувајќи од мај 1918 година до крајот на 1919 година, градот и околината на Нью Орлеанс доживеале 12 напади и 6 убиства, извршени од серијскиот убиец кој се нарекува во себе си човекот со секира, кој напаѓал исклучиво во ноќните часови. Човекот со секира напаѓал само додека луѓето спиеле и никогаш не користел своји алатки. Користел само она што го наоѓа во домаќинството, обично секира која генерално била оставена на местото на зострството. На 23 мај 1918 година, Катерина и Џозеф Маџо биле жртви на првиот напад на човекот со секира, при што биле силно ударени со секира, а потоа грбот им биле пресечени со брич. Катерина била речиси обезглавена. Телата биле откриени од браќата на Џозеф, кои живееле во истата куќа, но не виделе не слушнале ништо. На 28 јуни 1918 година Луис Бесумер и Ана Лоу исто така биле нападнати. Едвај живи биле откриени од пекарот додека ги правил своите утрински спораки. Додека Ана преживеа уште 7 недели, Луис целосно преживеал. Ана и кажала на полицијата дека голем бел маж со секира ги нападнал. Слично како и првото убиство, долниот дел од вратата од нивната спална соба недостасувал, а крвавата секира била оставена на местото на зострството. На 5 август 1918 година Ед Шнајдер била пронајдена нејзиниот сопруг попладне во нивниот дом. Сепак таа се уште била жива и била итно однесена во болницата Черети, каде што наводно го преживеала нападот. По истрагата, нивната секира исчезнала во нивната барака, а една недела по нападот, госпоѓа Шнајдер успешно се породила. На 10 август 1918 година, 80-годишниот Џозеф Романо бил пронајден од неговите внуки откако го слушнале како вика. Откако го виделе напајачот, девојките го пишеле како, цитирам, темен, висок, дебел, облечен во темно оддело и црна шапка. Џозеф Романо, на кој му била нанесена сериозна повреда на главата, починал 2 дена подоцна. На 10 март 1919 година, Чарлс и Роуз Кортимилја. Роуз се разбудила и го видела својот сопруг Чарлс како се бори против секирџијата, а Роуз, Чарлс и нивната 2-годишна ќерка Мери биле нападнати. Иако Роуз и Чарлс преживеале, Мери не преживеала. Секирата што била употребена, во согласно со неговата шема им припаѓала на Кортимилја. На 13 март 1919 година, Тајмс Пикајун добил писмо од некој што тврдел дека човекот со секира во кој било напишано следново. Цитирам: "Почитувам смртнику, никогаш не ме фатиле, никогаш нема да ме фатат. Никогаш не ме виделе бидејќи сум невидлив, како етеро што обкружува вашата земја. Јас не сум човечко суштество, туку дух и демон паднато на жешкиот пекол. Јас сум она што вие, орлеанците и вашата глупава полиција го нарекувате човекот со секира. Тие беа толку глупави за да ме забавуваат, не само мене тук, и неговото сатанско величество. Но кажете им да бидат многу внимателни. Нека не се обидуваат да откријат што сум, бидејќи би посакале никош да не бидат родени, отколку да го навлечат гневот на секирџијата. Несомнено, вие орлеанците ме сметате за најстрашен убиец, што сум, но би можел да бидам многу полош ако сакам. По волја би можел да убивам илјадници од вашите најдобри граѓани, бидејќи сум во близок однос со ангелот на смртта. Сепак најважниот дел од писмото наведуваше конкретна закана до граѓаните на Нью Орлеанс. Цитирам: "Во 12:15 часот по земско време, следниот вторник навечер, ќе поминам низ Нью Орлеанс. Во мојата бескрајна милост ќе дадам мал предлог до луѓето. Многу ја сакам џез музиката и се колнам во сите ѓаволи во подземните краишта, дека секој човек чиј џез оркестар е ополн ек во времето што го споменав ќе биде помилуван. Едно е сигурно, а тоа е дека ако некој од вас се осмели да не пушти џез во вторник навечер, ќе го почувствува гневот на мојата секира." Записите велат дека на ноќта спомената во писмото никој не бил убиен со секира. Се вереше дека градот е вистински жив, бидејќи џезот се слушаше од секој дом, а оние што не може да си дозволат грамофон се собираа во џез клубовите. На 27 октомври 1919 година секирџијата ги нападнал Естер и Мајк Пепитон. Естер наволно се разбудила во околу 1 часот наутро од врескање на нејзиниот сопруг и истрчала во спалната соба за да види 2 непознати фигури во нејзината спална соба како бегаат од местото на настанот. Нејзиниот сопруг бил удрен 18 пати во главата и починал 2 часа подоцна. Естер подоцна се преселила во Лос Анџелес и се омажила за човек по име Анџело Албано. Сепак на втората годишнина од смртта на нејзиниот поранешен сопруг, Мајк исчезнал нејзиниот секогашен сопруг Анџело и никогаш повеќе не бил пронајден. Естер се сетила дека пред нивниот брак Анџело ги прекинал деловните односи со човек кој се водел по многу имиња, вклучувајќи го и Џозеф Манфри. На 5 декември 1921 година, Манфри го посетил дома на Естер во Лос Анџелес. Тој побарал $500 и накитот на Естер, законувајќи се дека ќе, цитирам, убие на истиот начин како што го убил нејзиниот сопруг. Сепак Естер на крајот пукала и губила со револвер, ставајќи крај на неговите закани. Кога на полицијата и кажала дека Манфри е секирџијата, таа била ослободена од обвинението за убиството на Манфри.
Поради природата на убиствата и фактот дека технологијата за земање отпечатоци не била стандардна процедура, постоеле само неколку теории за идентитетот на секерџијата, а тоа се тврдењата дека тој бил член на мафијата, шпион или дури и дека серијата на убиства не била извршена само еден човек. Се веруваше дека секерџијата бил вистинска надприродна фигура, поради неговите тврдења во неговото писмо, а особено беше популарна теоријата дека неговото име е Џозеф Манфри, кој стана контроверзен после обвинувањето на Естер Пепитон, заедно со некои индиректни докази. Првата теорија вели дека не сите убиства били извршени од страна на секерџијата, туку некои, како случаите на Мајк Пепитон, Луис Бесумер и Ана Лоу, биле убиства од мафија или шпиони, па дури убиства на имитатори. Таткото на Мајк Пепитон убил човек во метато што можело да биде мотив за евентуално убиство од одмазда. Луис Бесумер всушност бил обвинет за убиството на неговата жена. Полицијата открила дека Бесумер пишувал писма на еврејски и руски јазик. На крајот дошле до заклучок дека Бесумер бил дел од германски шпионски круг кој работел за кајзерот Вилхелм II. Пред да умре, Ана јавно го обвинува Луис дека е германски шпион. Случајот бил истражен како семејна кавга, каде што полицијата претпоставила дека Луис бил насилен кон Ана, иако Луис подоцна бил ослободен. Исто така наголема се шпекулира дека дел од овие убиства би можеле да бидат убиства на имитатори кои биле две или повеќе лица кои ли действувале заедно. Втората теорија застапува идејата дека секерџијата е надприродна фигура која поседува моќ да се смалува или шири по потреба со цел да провали во куќите на еден од неговите жртви. Во писмото на секерџијата тој се фали дека е, цитирам, дух и паднат демон од нежешкиот пекол и дека е невидлив. Третата теорија предложува дека Џозеф Манфри е секерџијата. Ова кој тврдеше Естер Пепитон, откако таа рече дека тој се заканил дека, цитирам, ќе убие на истиот начин како што го убил нејзиниот сопруг. Естер била сигурна дека Манфри бил секерџијата, кога го видела како бегал нејзината спална соба, ноќта кога нејзиниот сопруг бил убиен. Полицијата на Лос Анџелес забележи дека постојат докази што поврзуваат Манфри со смртта на Мајк Пепитон, што на крајот доведе до ослободување на Естер од обвинението за смртта на Манфри. Доказите го вклучува фактот дека Манфри водел уценувачка банда во Њу Орлеанс, која на таргет ги имала италијанците, а рече сите жртви на секерџијата биле италијански трговци со храна. Манфри исто така имал големо досие со кривични дела што ги правил во последните 10 години, а овој пат неговото излегување од затвор се совпаднало со нападите на секерџијата. Сепак немало доволно докази за директно поврзување на Манфри со злосторствата и на крајот се работело само за индиректни докази и сведоштва. Сведочењето на Естер содржава спротивност со нејзината претходна изјава кога во 1919 година. Таа изјавила дека видела двајца луѓе како бегаат од местото на настанот, а во 1921 година таа река дека го видела Џозеф Манфри како го убива нејзиниот сопруг, имплицирајќи дека видела само едно лице.